Владата ни се откажува од предлогот Република и Линденска Македонија. Очекува поддршка од Грција затоа што се работи за име со временска одредница која се повикува на конкретни датуми од минатото и е реална можност за компромис кој ги задоволува двете страни. Разговорите ќе се интензивираат во периодот кој следи се до дефинитивно решение за 25 годишниот спор. Никогаш не сме биле поблиску до решение, а пријателството меѓу двете земји и двата народа никогаш не е било поголемо. Ќе ги вложиме сите напори да извлечеме максимум од овој позитивен историски момент за двете држави, се вели во соопштението од владата. Вице-премиерката Радмила Шекеринска смета дека Република и Линденска Македонија представува одлична база за решение, кој треба да се преточи во договор подготвен и од страна на медијаторот Метју Нимиц. Во однос на коментарите дека сега веќе нема да има повлекување од Ерга Омнес, Шекеринска вели дека сме врзани со пакет решение, кое не може да се дели. Од првиот момент до денеска и македонските преговарачи и грчките кажуваа дека или ќе договориме се, или нема да имаме договор. Дека пакетите се тие кои што не можат да бидат отворени, па секој да си бира кој што сака од пакетот, туку дека бараме решение кое што ќе даде одговор на сите прашања и кое што ќе биде прифатливо за двете страни. А таков договор беше постигнат прво помеѓу двајцата министри, а потоа началната согласност беше дадена и од страна на двата премиери, и тоа е пакет кој не може да се дроби на парчиња. Во наредните денови ќе заседаваат и највисоките партиски органи на ВМРО-ДПМНЕ, каде ќе се дискутира за понудениот предлог. Не се согласуваат со измени на Уставот. ВМРО-ДПМНЕ нема да подржи промена на Уставот, а со цел промена на уставно име. Целокупниот процес се водеше по тајност, целокупниот процес се водеше екзибиционистички, беа загрозувани националните и државните позиции на Република Македонија. Патот до целта е јасен, интеграција во Европската унија и НАТО, но очигледно дека траекторијата е различна. Предлогот Република и Линденска Македонија не прифатлив и за Алијансата на албанците и крилото на БСНК сами. Пакетот нуди име за севкупна употреба, уставни измени, јазикот останува македонски, како и кодовите МК и МКД. Предлогот би бил ставен на референдумско изјаснување.